Спортски журнал. Добар ден, почитувани слушатели на Радио Пела и гледачи на Телевизија Пела, значи Радио Телевизија Пела од неодамна. Ова е емисија спортска, наменета за љубителите на спортот, под наслов Спортски журнал, секој понеделник и петок од 11 до 12 часот го третираме претежно прилепскиот спорт, значи спортистите и спортските клубови од Прилеп и Прилепско, кои се натпреваруваат во разни конкуренции. Тоа е така, бидејќи сметаме дека им треба поддршка на овие прилепски спортисти кои се трудат некако да го претставуваат овој град. Тука во студиото сме јас, Зоран Игески, и Николче Димески, како ко-водител, соработник, меѓутоа и задолжен за техниката, а на наше огромно задоволство денеска имаме и гостин тука. Јас уште одма ќе кажам, од единствениот клуб кој личи на професионален, а тоа е ракометниот клуб Прилеп. Така сите кажуваат и јас тоа само го повторувам, а ќе видиме низ разговорот колку тоа ќе се образложи. Значи, имаме гостин, тоа е капитенот на ракометниот машки суперлигаш Христи Биковски, левото крило, еден од најдобрите стрелци, голгетери на екипата, повеќе години еден од водечките што го носат овој клуб. Добар ден, Христи, добро ни дојде во студиово, мислам дека не ти е прв пат. Здраво на сите љубители и слушатели на Радио Пела. Не ми е прв пат, ова е, мислам, два-три пати сум бил досега. Чест ми и задоволство да бидам тука, да разговараме за ракометот и за спортот во Прилеп. А најнов повод ни се овие добри резултати што ги постигнува ракометниот клуб Прилеп и во основниот дел, меѓутоа продолжуваат и во овој дел што се вика плей-аут. Таму е на врвот на табелата ракометниот клуб Прилеп, по заслуга на најновиот успех што беше против секогаш силниот незгоден ривал Скопски Пролет, 23 спрема 20. Ајде да почнеме од тука, како беше овој натпревар, што се случи, што беше она што натежна ракометниот клуб Прилеп да го совлада Пролет, Пролет кој секогаш важи за тврд орев. Па да, Пролет секогаш бил и плейоф екипа. Чудно што е во плейаутот ова година, мислам дека ова е втор пат му е во плейаут. Ништо, се консолидиравме, се спремивме добро, влеговме со 100% во утакмицата, акцент ставивме на одбраната, и не видовме никаква пречка тука да го загубиме тој натпревар. Имаше желба од цела екипа, помош на публиката, тренерот добро ја постави екипата, добро се спремивме и резултатот беше позитивен за нас. Да кажеме за Пролет дека и неизвесни беа натпревариве и во основниот дел со него. Двата меча и во Прилеп и во Скопје. Двата меча завршивме нерешено. Нерешено, да. Но тоа навестуваше дека ќе биде густо и во Прилеп третиов меч. Значи, се спремавме ние и очигледно дека нашата екипа напредувала и го искористивме тоа. Трениравме и добро се спремавме. Како личеше таа подготовка? Цела недела само за Пролет да се мисли? Па, уште еднаш ќе кажам, акцентот беше на одбраната, пред се, и желба, ако има желбата, и нема проблем никаков. Значи, зошто на одбраната? Помалку голови да се прими, да. Само тогаш имате шанси против Пролет? Па помалку голови, знаеме дека претходно примавме доста многу голови. Слаб адут ни беше одбраната и еве веќе два месеци работиме само на одбраната, мислам, ние работиме и напад и полуконтра и други елементи од ракометот, но ако имаш добра одбрана, знаеме, и лесни голови, немаш никаков проблем. А, Христи, што значи тоа да се игра на одбрана? за оние што не се стручно навлезени во ракометов, ајде за фудбалот се знае дека ќе се затвори екипата и не мрднува од 16-етникот. Во ракометот како би изгледало? Па добро, зависи како се договараш со тренерот, со играчите, тренерот одлучува, ти дава инструкции, кој кај го пушташ, кој кај не го пушташ. Ги гледаме нивните слаби страни, ги оставаме нивните јаки страни, ги покриваме колку можеме. Значи, и поединачно ги анализирате. Да, сите играчи. И како екипа, и како И како екипа, и како играчи, да. Нормално, и системот кој го играат тие, дали нас ни одговара или не ни одговара. И се адаптираме така и не дозволивме ние ова утакмица да нивната игра ја наметнат тие на нас, туку нашата игра ја наметнавме на нив и малце беше полесно од претходните два натпревари што ги одигравме нерешено. А каде се тие најсилни, Пролет? Па, што мислиш? Знаеме Ласко Андоновски, еден од најдобрите средни играчи во Македонската лига, центар кој игра долги години во Пролет, од него започнува играта и започнува се од него. Конкретно за овој натпревар, што ќе ни кажеш, како изгледаше? Дали уште од самиот почеток се виде дека се оди според вашиот план? Да, уште почетокот на припремата на овој натпревар. Под понеделникот ние се спремавме за да оди тој натпревар во нагорна линија. Порано од почетокот на натпреварот. Да. И како се, меѓутоа, пак цело време беше густо со изгледи пак да заврши нерешено. Тука беше тест. Знаеме дека е тесна игра, тесна игра. Една тешка екипа, Пролет. Незгодна екипа, но ако добро се спремиш и нема никаква потреба за грижи. Ако се спремиш добро и ако одиграш одбрана добро и полуконтра и нападот ни беше одличен, никаков проблем. Значи, на крајот заврши по ваша желба, по ваш план, да. Меѓутоа на противников некако и беше доста криво, како може да изгубат. Нормално, сите противници знаат дека на третиот меч. Прилеп тежок и незгоден на домашен терен. На што се должи тоа? На публика. Значи, и домашниот терен, значи, е фактор. Знаеме ние дека и тоа е одамна од тутунски комбинат, дека секоја екипа тука тешко во Прилеп победувала. И дали победувала? Сега го победивте најсилниот ривал во оваа фаза плейаут. Дали ова значи дека Прилеп е зрел да биде прво место, да го задржи ова место прво на табелава? Па амбициите ни се да бидеме први во плейаут, откако не успеавме да влеземе во плейоф. Во соработка со управата, во договор со управата, тие одлучија да ни кажат дека треба да бидеме прво место. Пролет не е единствен незгоден ривал, да не се лажиме тука. Значи не е завршена работата ако се победи Пролет. Има доста незгодни екипи кои сите се борат да победат. И неизвестно е до самиот крај, но не се сомневам дека Прилеп ќе заврши на првото место. Одигравте еден натпревар кој што ќе се памети долго оваа сезона, тоа е натпреварот против Борец. Дали се твоите колеги гладни и жедни за такви натпревари, за такви докажувања, иако Прилеп оваа сезона игра во плеаутот? Нели е вистинско време конечно, вие како играчи, секако и управата има свои амбиции, но вие како играчи, нели треба малку да го промениме концептот дека доста е играње во плеаутот? Точно, мислам со тој дека е единствен натпревар што Прилеп некогаш го има вратено од 10 разлика. Јас не паметам подолго време некоја екипа во македонскиот шампионат, без разлика дали плеаут или плеин, да се врати за толку брзо време. 10 минути направивме, вративме 10 разлика, имавме напад за победа, но тој период беше кај што имаше, знаеме, промена на тренери, немавме многу време, три дена, мислам, имавме време да се мобилизираме за тој натпревар со новиот тренер. Што мислиш, колку е добредојдена таквата одлука од раководството? Јас мислам дека секој играч за негово добро, нормално, дека е добредојдена и една таква промена, без разлика ако во тој период Река Прилеп имал позитивни или негативни резултати? Секоја промена е добре дојдена за играчите и секое нешто ново во ракометот е добре дојдено. Ние сите со душа чекаме некои нови работи, нешто ново да учиме и да напредуваме. Што е она што е професионално во клубот? Па моментално знаеме дека тренираме два пати во денот, некогаш еднаш, али често тренираме два пати, користиме теретана. На сабајле имаме шутерски тренинзи на сабајле, навечер ни се тимски тренинзи во сала. Знаеме. Професионален клуб, сериозен пристап на сите играчи, сериозен пристап на управата која сака да ни овозможи најдобри услови за тренинг. Знаеме, малку е хендикеп салата, но тоа е што го имаме и мораме да извадиме максимум од тоа. Има ли Река Прилеп доволно играчи, доволен состав или ростер, како да го кажеме, за да си дозволи на еден натпревар да цели кон триумф, на друг натпревар да малку и да манипулира со резултатот? Дефинитивно има играчи на секоја позиција по двајца, некаде и по тројца играчи, имаме и искусни, имаме и наши прилепски деца кои допрва треба да излезат на површина. Прилеп има иднина. Јас мислам дека Прилеп има иднина, има и во младинските категории доста деца. Останува да видиме како треба да се работи професионално и посветено. Спомнавме дека има финансиер, компанија која што стои зад ракометниот клуб Прилеп. Ти си сведок и на настаните пред да дојде компанијата, Да, да. а и по. Која е тука суштинската разлика? Па да, ова ми е седма година мене, тука, во Прилеп. Млад, а со голем Да. долг стаж. Да. Знаеме дека Конфи Ангел е една светска компанија. Не само на ниво на Македонија. Самото име покажува, да? Самото име покажува колку значи таа компанија. Нормално, дечките ни помогнаа доста, членовите на А и тие се поврзани со ракомет. И тие се исто поврзани, биле во ракометот, знаат отприлика што како. Претходно знаеме Никола Чадамов. Да, Никола Чадамов и Филип Велески. Филип Велески, да. Тука да не заборавиме, претходно беше Александар Мариновски, кој доста долги години работеше и беше посветен за клубот да дојде до ова ниво. Го издржа тој товар. Го издржа тој товар, се најдоа луѓето на Конфи Ангел кои сакаа да помогнат. Упатувам една голема благодарност до нив. Многу направија за овие години, за овие две години многу направија да клубот изгледа вака како што изгледа, но една, јас имам замерка, ама и позитивна страна за нив. Тие како компанија и како се сакаат да работите да се одвиваат полека. Од година во година, Чекор по чекор. Чекор по чекор да расти ракометот и спортот во Прилеп. Знаеме дека тие помагаат можеби во други спортови, мислам дека и помагале доста долги години. А тоа е забелешката, јас мислам дека е нешто позитивно. Позитивно. Сакаат клубот да оди нагоре чекор по чекор, да не се брза. Тоа е позитивна страна. Инстант успех. Но ние како, знаеме, како град, како народ, ние сакаме многу брзо да се одвиваат работите и да има брз успех, преку ноќ. Но едноставно не може тоа така. А како гледаш на овие коментари во градот дека вие сте единствен професионален клуб? Тоа е долги години тука. За жал. По сите основи гледано. И како играчки кадар, професионален со квалитет докажан, стручен кадар, исто така, но и ова што го кажуваме сега, менаџерски тим, кој организациски и финансиски е со клубот, како голема поддршка. На највисоко ниво менаџерскиот тим работи, стручен штаб, играчи, знаеме дека единствениот клуб професионален само Прилеп, во Прилеп. Тоа не е нешто ново. Тоа е, не знам, последните колку години. Порано, сега да се вратим многу порано, тоа беше фудбалскиот клуб Победа, кој излегуваше во Европа. Меѓутоа, доста време помина од тогаш. Сигурно ти си бил дете тогаш. Христи. За жал, за останатите други спортови, сме само ние единствен професионален клуб во Прилеп кој работи професионално и на високо ниво. Но се надевам дека, еве. А тоа е доста добро да се има барем еден, да се служи како пример за другите. Да го следат тој пат. Се надеваме дека Победа ќе се издигни во најбрз можен период. И кај вас се слушаат тие информации, допираат за Победа дека нешто се менува? Па ние сме спортисти, љубители сме да одиме да гледаме фудбал. Нормално сите сакаме и Често сум те видел на трибината од стадионот. Често одам да гледам и исто и фудбалерите често доаѓаат. Тоа било секогаш така. Традиција, да. Традиција било и треба да ја негуваме и поштоваме таа традиција колку можеме, имаме време и можност. Дали често имате комуникација, состаноци со менаџерскиот тим на клубот? И односно тие се и во компанијата? Во зависност од Од потребите? Од потребите, од можностите. Тука се доаѓаат на тренинг нормално, што е нормално да следат, да пратат како се одвиваат работите во клубот. Секогаш се отворени за секој играч. Нема проблем никаков. Од кај вас може да произлезе некоја идеја кон нив и обратно? Нормално, тука се да не сослушаат за се, потоа тие си одлучуваат, но нема никаков проблем, нема да му кажеме нешто ние нив или тие нас, да во некој разговор. Само така можеме ние да одиме напред, да се сослушаме едни со други. Тоа е тајната за успехот. Дали се тие задоволни од ова што досега се постигна? Како резултат? Па, како што кажав, бидејќи она чекор по чекор што чекор по чекор, да, и план на клубот и цел е проектот да биде долги години, не само овие две. Гледаме сега дека се потпишуваат играчи на следните две години. Овие, да. Значи, целта е да се задржат овие квалитетни. Целта е да се задржат квалитетните играчи, да се оди чекор по чекор нагоре. Задоволни, ја мислам дека моментално, како што се одвиваат овие два натпревари, сите сме задоволни, нели, ако има победа. Имаме две победи, 2 од 2, целиме на третата. Да бидеме задоволни сите, ние играчите, градот и нормално менаџерскиот тим. Ако ги видиме пласманиве претходниве години, од кога се врати Прилеп во оваа Суперлига, бидејќи претходно беше, пред 5 години беше во Првата лига. Да. Ако ги видиме овие резултати, 11-то место вкупно, како пласман беше најниско, највисоко некаде прво. Прво во плеаут. Прво во плеаут. Меѓутоа, вкупно сметано, највисоко е осмото место. Значи сега од осмо место, седмо нагоре, ако биди прво сега оваа година и шест оние што се во плей-оф, значи седмото место би било најголем успех сега ако се задржи ова прво место на табелата. Па добро, било и претходно, сме биле и лани бевме прво место. И пред 2-3 години бевме прво место во плеаутот. Значи не е Меѓутоа, зависно колку се зависно, да. На табелата. Знаеме дали се шест, дали се осум. Лани беше и поширока лигата. Вкупно гледано, јас имам запишано дека осмо, еднаш, два пати девето, да, и еднаш 11-то место дури. Тоа е најлош пласман од кога се врати во Суперлига. А сега ако е прво место би бил најдобар пласман за овие, значи она чекор по чекор би се остварило. Да се надеваме дека нагоре. Ќе се оствари, целиме на тоа да се оствари ние. А наша работа на играчите е да ги слушаме инструкциите на тренерите и да одиме на тоа прво место, пак и здравје следната година во плейоф. За тренери ги спомна Христи прееска. Како се случи таа смена? Како се одрази врз вас? Бидејќи насред првенство не е баш лесно, барем така изгледа од страна, кога се менуваат тренерите. Точно, не е лесно. Божидар Мојсов беше од Битола, да, дојден извесно време И сега се случи тоа, и тоа чинам дека беше и победа. Со После Струга. победата. Тоа е малку чудно што после победа се прави некоја промена, но тоа е одлука на менаџерскиот тим, на управата на клубот. Наше кој да биде тренер, да даеме максимум за тој клуб, тој грб што го носиме. Знаеме дека не е лесно, претходно сме имале еден систем на работа, сега имаме нов систем, но за среќа Секој наша тренер си има Да, секој тренер си работи свој систем, да. по свој систем. За среќа наша имавме 20 дена, 25 дена да се мобилизираме како екипа. Имаше ЕХФ пауза, репрезентација. И тоа беше среќна околност. Тоа беше среќна околност околу две-три, потоа следеше купот и баш добро ни дојде тоа пауза, добро ја искористивме и еве, тоа сега даде резултати. Да, пријатно, да кажам, изненади, бидејќи сите беа во исчекување како ќе се снајде тренер кој бил во женскава екипа, а сега во машката екипа. Сигурно тука има разлика во пристапот. Разликата е Сашо Илиевски огромна разлика. Беше само во Така. женскиот клуб Деспина. Беше и Долги години. Беше долги години и на машки клуб тренер. Беше и на младинците на Прилеп, и во првиот тим на Прилеп беше долги години. За младинската екипа, да. Меѓутоа, ми чинам дека на синотска не беше Страшо Илиевски. Не можам да се сетам сега. Или пак, ако било одамна, сега Мислам дека бил, А во последно време го гледаме секогаш редовно во Деспина. Така, беше долги години тренер, 7-8 години тренер на Деспина. И затоа вака со големо задоволство ги прифати овие резултати на Страшо Илиевски во машкиот клуб. Па добро, клуб Прилеп. Тренер со искуство, со големо искуство, знаеме и во женскиот и во машкиот спорт беше долги години играч на Тутунски комбинат, еден од носителите на игрите. Не треба да се трошат зборови, мислам. Јавноста Познато име. Познато име, јавноста го знае и ние дел од играчите го познаваа, дел не. А интересно е што е од крилната позиција како играч го памтиме Да. Страшо Илиевски, и ти си крило. За среќа му е. Нормално Има од кого да се учи. Има од кого да се учи, и понатаму, да? Доста многу да се учи, ми упатува инструкции секој тренинг. Баш сум презадоволен од како треба да игра, да шутира едно крило. Така. Дали си имал шанса да го гледаш некогаш како играч? Па сум имал шанса. Во детството? Само во детството не, но сум го гледал на интернет, на YouTube сум го гледал. Само на интернет. Има неколку утакмици од Тутунски комбинат сум ги гледал. Сакам да гледам стари утакмици, колку имам можност сум гледал. Има што да се научи. Значи не е беззначена историјава на прилепскиот ракомет. Никако. Знаеме Тутунски комбинат што значи за македонскиот и за југословенскиот ракомет порано. Да, требаше да биде дел и од таа прва југословенска лига, светска лига број 1, мислам дека беше во тоа време. Има доста играчи поминале низ Тутунски комбинат. Меѓутоа се растури државата и Да. 92 година и кога влезе Тутунски комбинат во првата лига, па Тогаш се растури системот, се оформи таа прва лига на Македонија подоцна. Меѓутоа и во таа ново создадена лига, да се потсетиме сега, првото финале што го играше за титулата државен првак на Македонија го одигра Пелистер со Тутунски комбинат. За куп 2001, мислам. 2000-та, Не, не, се враќам на 92. 92, не знам. 92, За таа две финали на одигра Тутунски комбинат. Првото го одигра, она беше импровизирано финале со Вардар, бидејќи Вардар беше, два системи беа, се здружуваа два системи, југословенски и македонски, и да се добие првак. Меѓутоа имаше некој инцидент, тогаш толку беа вжестени случувањата и не се ни сеќам дали се преигра и така натаму, 92 година. Меѓутоа, подоцна 93-та, првата сезона, пак Тутунски комбинат се избори за финале со друг ривал што постои овде како бренд Пелистер, со Пелистер кога се запали салата Македонија, сигурно си Сум слушнал, чул. Да, но најмногу сум, значи, слушал за купот. Тоа е, а купот е 2001, така мислам. 2002 година, или 2002. Дека е освојувач на купот, да, против Пелистер. Против Пелистер. Значи пак против еден голем бренд во македонскиот ракомет. Повели, Николче. Имаме едно прашање тука од негов именјак на социјалните мрежи. Вика да ни каже Биковски кој му е фаворит за освојување на титулата сега и како може, второто прашање е како може РК Прилеп да стане шампион во земја? Фаворит. Ова се многу тешки прашања. Не. Тешко прашање кој може да ја освои лигата, но мислам дека најголем фаворит е Пелистер. Тим кој игра во Лига шампиони, кој собра искуство и Дали Пелистер има и најбројна публика? И најбројна публика и мислам дека најфанатични навивачи. И најдобра екипа. И индивидуално и знаеме сега на сите позиции? На сите позиции и знаеме дека е тешко да победи некој во Битола. А ова второ прашање исто интересно, како може Прилеп да стане шампион на Македонија? Па добро, треба години правилна работа, сите фирми. Прво да повториме од прееска, не може наеднаш. Не може наеднаш, чекор по чекор, треба да се уклучи градот, сите фирми да помогнат, знаеме како е во Битола, цел град помага, да се мобилизира градот и чекор по чекор, прво плейоф, да биде во неколку години во плейоф, па знаеме како оди Европа, тие првите четири места. И здравје, се надевам дека некогаш може да биде Прилеп шампион. А Христи, не верував дека ова ќе се случува во денешницава. Да прашам, да сретнам мои другари, комши, пријатели, роднини, да се поздравам со нив, како сте, и тие да ми речат: „Брзам за Битола, таму треба да гледам ракометен натпревар.“ Не жали време, не жали пари за пат, не жали престој таму за храна, ако престојува цел ден, и за скапа влезница. Четири-пет работи не жали за да појде во Битола, а овде тешко се одлучува да појде и на ракомет. Значи, и тоа да го вратиме како интерес кај прилепчаниве да ги бодрат своите екипи. Единствена шанса. Што мислиш ти за ова? За да почнат да идат, јас знам доста луѓе кои не идат само поради салата, но и не го оправдувам тоа, ако се сака да се поддржи екипата и ако се сака ракометот и секој спорт во Прилеп, кај да се игра, треба да имаме особено ваков клуб како што ваков клуб како е што во Подем. Се надевам и оптимист сум и слушнав од управата, од менаџерскиот тим, дека следната година би се преселиле во универзална сала. Дали се почнати тука активностите? Мислам дека се почнати, не сум во тек многу со Јас кога поминувам покрај универзалната, не гледам нешто однадвор, ама мислам може, дека се надевам дека и внатре нема нешто многу за санирање и за работа во салата, но сигурно треба месец, два, три да поминат, за да се среди целосно таа сала, да се реконструира некои делови, што се, не е цела сала. За оние делови за каде што реконструирање, да. Институтот од Скопје за земјотресно инженерство, да, тој дал налог или забрана за употреба на објектот поради нив. Знаеме дека работите се за прв пат во тек. Значи, челниците на Конфи Ангел ја превзедоа оваа работа со салата, спремни се да ја направат салата и спремни се да го вратат ракометот кај што му е местото и ние како клуб и ракометарите да имаме дом, наш дом, како што има Вардар, Пелистер, Алкалуит, Охрид, редно и Прилеп да има свој дом, а и штета е што нема, зашто знаеме дека Тутунски комбинат може би и уште важи за една од најубавите сали во Македонија. ако не е многу голема, меѓутоа е многу убава и за нас на убава локација. Тука е скоро во центарот на градот. Центарот на градот. Секој може да Секој може да дојде, секој може да види. За секој е достапна. А нам ни е многу убава, така е, бидејќи сте навикнато од детството ја посетуваме. Сала со голема историја, не само ракомет, знаеме и други спортови, турнири, Да, и кошарка, одбојка, кошарка, и мал фудбал. Одбојка, турнири во мал фудбал. Една сала со голема историја, да се надеваме. А некогаш, ти си премногу мал, меѓутоа ние се сеќаваме, некогаш важеше за сала, чудно е ова, можеби ќе звучи, единствена сала во Македонија беше затоплена. Во еден период кога тешко се наоѓаа средства за затоплување. Меѓутоа, таа беше затоплена и за тренинзи преку цел ден. Тогаш Тутунски комбинат како компанија беше многу голема, стоеше зад салата и сите се восхитуваа и посакуваа да имаат таков објект. Знаеме, сме слушнале, јас лично сум слушнал дека Тутунски ги имал најдобрите услови за тренинг и за еден спортист во бивша Југославија и топла сала. Знаеме дека бил како центар за спорт. Таа сала била баш. Кога гостуваа екипи во Прилеп, со душа чекаа баш во Прилеп да гостуваат, како Вардар, големи екипи. Големи имиња. Битола немаше затоплена сала. Знаеме дека и тука и големи имиња знаеле да изгубат. И му било тешко во Прилеп. И тоа е сѐ уште така останато и ние треба тоа да го негуваме. Се надеваме од следната сезона дека ќе почувствуваме и ние и градот една атмосфера кај што ќе ни се пружи шанса да можеби повториме историја од Тутунски комбинат. Таму и простори има, сооблекувални, сѐ и сешто, сѐ што е потребно за една екипа. Таму можеш да се почувствуваш како прав спортист. А сега, да ми кажеш како функционирате во салата од Ристе Ристевски Ричко училиште, како се усогласувате со женскава екипа и таа е таму? Нема никаков проблем. За тренинзи, да. Натпревари? Секој си има свој термин. Ние имаме од 18:30 часот навечер, а во среда и четврток имаме од 12:30 сабајле еден термин и 18:30 навечер. Тоа 18:30 го памтам уште од дете. Не се менува и за тој термин е прифатен во Прилеп, да, за ракомет. Тоа е стандард термин за нашата екипа. Некогаш можеби има измени, но немаме никаков проблем со женскиот ракометен клуб. Да, кога се има добра комуникација и разбирање и сѐ може да се подреди. И тие термини. А, да ми кажеш мислење, во вашиов клуб, покрај Прилепчани, имате и засилување од други градови од Македонија, меѓутоа и од странство. Дали е направен еден добар баланс, една добра комбинација на сите овие три дела? Па да, сега, еве, наближуваат скоро две години како сме заедно, веќе се знаеме сите, како дишиме. Повеќе се гледаме ние него со домашните дома, повеќе поминуваме време заедно, нема никаков проблем. Знаеме сите дека сите странци и од други држави, и од други градови се пречекани одлично и добре дојдени се во Прилеп секогаш. Каде се сместени тие? Па, секој си има свој стан. Онака како што треба. Како што треба, професионално. Стан и храна е основ на секоја екипа и секој клуб во Македонија што може да му ја приушти на еден спортист. А нас ни е многу големо задоволство како Прилепчани кога ќе слушнеме некој од Загреб или од Хрватска дошол оттаму дури до овде, во Прилеп. Нешто го привлекло и го задржало. Имаме доста. Томислав Хвастек. Да, имаме доста, имаме Хрвати, имаме Црногорци, имаме од Грузија, знаете, запознати сте и порано сме имале од Имнадзе. Да. Играчи, да, играчи од Грузија, имаме од други градови. Мислам дека тоа е богатство и баш сме сите среќни и задоволни како функционираме како еден клуб. Во комуникацијава тие што кажуваат овде во Прилеп, како се чувствуваат? Одлично, и среќни, задоволни се. Знаеме каков град, знаеме што нуди Прилеп, немаат никаков проблем. Од првиот ден од кога се дојдени тука. И уште еден факт, кај вас е, за разлика од другиве спортски клубови, кај вас, како што рече, веќе се познавате меѓу себе како едно семејство. Тоа е многу битно за еден спортски клуб, за што се вика и со врзани очи да се пронајде во акцијата. За разлика од другиве спортски клубови, каде што јас ги броев во некои екипи по 50 спортисти се сменуваа во една година, една сезона. Како ќе се воиграат тие, не е јасно. Затоа и претходно напоменав дека Се одново мора да почнуваат. Тоа е така. Но кај нас гледаме дека мора да си долги години заедно за да направиш еден успех, како што кажа, да бидиме како семејство, како фамилија, само така може да функционираме онака како што треба. Тоа е клуч за успех во еден спорт, без разлика дали е фудбал, ракомет, кошарка. Спомнавме претходно, победивте и со Борец, и ова уште највредна победа со Пролет. Со Пролет. Да. Но сега рече дека не се само тие што треба да се победат, односно подготовка треба и за наредниве. Сега гостувате во Куманово в недела. Да. Една тешка утакмица, тежок терен, знаеме. По победата над Пролет, сите мислат сега готово, со другите Да. многу полесно. Имаме уште доста за играње. Се надевам на позитивен резултат. Во Куманово се спремаме. Го имаме осетено тој терен, сме победувале таму и со кренати глави одиме, знаеме, со две од две победи претходно и мислам дека нема никаков проблем да излеземе на терен таму и да покажеме што знаеме како екипа и да одработиме тоа што тие задачи што ни се зададени да ги одработиме таму. Меѓутоа, пак мора да се даде тој максимум. Максимум мора да се даде на секоја утакмица. Што значи она потценување, кога ќе речат се потценил противникот? Кај вас дали се случува нешто? Не сме моментално, не сме да се потцени никој противник, знаеме. Секој сака да опстани во Суперлигата, на секоја екипа им е цел да играат во Суперлигата, знаеме најсилното натпреварување во Македонија и нема потценување никако, ни со последниот, ни со првиот, мораш да играш исто ангажирано на 100%. Тоа е така наречено и психолошки момент, психологија, едноставно потценување или па и обратно има преценување. Значи, правило на секој спортист е дисциплината и желбата и ангажман. Кога влегуваш терен, забораваш на се и мислиш само на победа и работиш и играш само за да победиш. Христи, сум запишал едно прашање кое го изоставив, ама сега ќе го поставам. Рековме крилна позиција. Да. Како се одлучи, дали е случајност тоа да се определиш за крило или пак според она што го поседуваш? Како се случи кај тебе? Па добро, тоа беше околу пред 8-9 години, кога заминав во Скопје, во Вардар, во школите на Вардар, во младинските школи. Зошто замина таму? Тоа беше одамна, тука бев во Филип, ракометен клуб Филип. А, од школата? Вардар, да, тие сите беа под Академија на Вардар. Селектира играчи од секој град. А Вардар значеше и тогаш? Вардар значеше име и тогаш и сега. И сега? Знаеме кој е Вардар и тогаш беше Сергеј Самсоненко. Два пати. Со него се поврзани тие. Да, два пати. И таа сала. Освоија Лигата на шампиони тогаш. Ми беше чест и задоволство што бев таму, што гледав, немав пропуштено натпревар од Лигата на шампиони. И така тренерот одлучи тогаш и јас ја посакував таа позиција. Немаше никаков проблем за крилната позиција. Уште од самиот почеток, значи, се определи за Прво, еве да речеме, не, зошто почетоците не се определи за пикер, за среден бек? Почетоците беа среден бек. Друга позиција. Да, почетоците беа среден бек. Првите 2-3 години. Како функционираше тука? Тоа беше многу одамна. Се носев со таа позиција и сега немам проблем да се носам ако Ако има потреба, да? Во некој момент има потреба, но пред се акцент ставам на крилната позиција. Добро, тука да го превршиме разговорот. Само на крајот, што не те прашав, а сакаше да кажеш, да биде запозната јавноста? Па добро, можеби некоја порака. Апелирам до јавноста и до целиот град да, без разлика дека сме во училишна сала, да иде да не поддржува. Да издржи уште малку. Да издржи уште малку, се надеваме, позитивно и оптимистички. Да. Меѓутоа, кога е Кунфи Јанга во прашање, ние знаеме дека тие се осудени на успех. Да, и се трудат и за клубот и за салата. Тие се трудат доста многу за да се врати ракометот кај што му е местото. Апелирам до сите љубители на ракометот да не поддржуваат уште овој месец и пол, уште овие до крајот на оваа фаза, да. На оваа фаза, да не поддржуваат, да исполнуваат салата. Знаеме дека секоја поддршка нивна ни треба. А клуб со публика е уште појак отколку што е. Да, публиката е осми играч, знаеме. Чист пример ни е Битола, како функционира и колку е тешко да победиш таму. Тоа го имало Прилеп. Дури и странски екипи таму тешко. Да, тоа го имало Прилеп во салата Тутунски комбинат и се надевам дека од следна сезона ќе го имаме и ние таму. Благодарам, Биковски, што беше гостин, што разговаравме вака. И следна прилика пак те очекуваме. Благодарам. А и некој друг и на вас. Од клубот би било добро постојано да имаме гостин. Би било добро клуб. Што повеќе пати да има гости од ракометниот клуб, да се запозна јавноста дека да се има запозна јавно. Очигледно не се запознати нашите Да запозна јавноста дека има Прилеп долги години е професионален и суперлигашки клуб кој се натпреварува во највисоко рангирана лига, можеби на Балканов, знаеме сите. Јас мислам дека вие треба да играте, заслужувате да играте секогаш во објект исполнет до последното место. До последното место, така. Се надеваме од следна сезона дека ќе имаме наш дом. Плейофот ќе биде амбиција. И плейофот, секогаш бил плейофот амбиција на Прилеп, но знаеме каков хендикеп е салата и да се надеваме од следна сезона дека ќе го гледаме Прилеп во Тутунски комбинат и во плейоф. Уште еднаш голема благодарност од срце. А сега мала пауза, Николче, одиме со неколку информации за другите спортови. Така. Прво одиме за женскиот ракомет, па другите спортски клубови, а на крајот завршуваме со победа и снимен разговор, да видиме што има ново во Новаци, бидејќи утре Победа гостува во Новаци. Така, пред тоа во борбата за опстанок. Да. Ќе чуете се што треба да чуете, на крајот за победа. Да, на крајот за нашата победа, а сега одиме со нашата основа, а тоа е радио музика, се разбира, сето тоа пренесено на телевизија. Одмараме малку, а потоа продолжуваме. Таму имаме тренер наш. Спортски журнал на Радио Пела. Спортски журнал.